Што е моќта на потсвеста? Науката вели дека 95% од нашиот живот е воден од нашиот потсвесен ум. Зошто е ова вака? Ова е така затоа што постои неусогласување помеѓу свесноста и несвесноста, помеѓу десната и левата хемисфера во мозокот. А што се наоѓа во нашата потсвест? Овде лежат сите наши потсвесни верувања, програми, начини на размислување кои што сме ги стекнале во текот на животот, особено во нашето детство. Овде се наоѓаат и сите оние емоции кои што сме ги доживеале во случај на травматски случаи, во сите оние случки или доживувања кога сме биле повредени. Сите оние непријатни емоции кои се складираат во потсвеста заедно со тие ограничувачки верувања и не тераат да се чувствуваме непријатно, не тераат да се чувствуваме ограничено, не ја чувствуваме нашата вистинска моќ, се чувствуваме потиштено, се чувствуваме немоќно. Овие програми кои што сме ги стекнале како деца, едноставно не научиле да размислуваме на некој ограничен начин. Често пати за одредени ситуации може да се чувствуваме дека не, тоа не е возможно. Значи, не ја гледаме можноста да нешто подобро или поубаво се случи. Како можеме да го смениме ова? Како можеме да го промениме ова? Значи, постојат најразлични методи за работа на потсвесниот ум. Една од тие методи е методата на EFT тапкање или метода за емоционално ослободување. На тој начин, кога ги користиме нашите прсти за тапкање или допирање на тие точки или меридијани кои што се наоѓаат на нашето тело и на тој начин го информираме нашиот потсвесен ум или нервниот систем каде што промената треба да се случи. Сите овие негативни емоции или чувства кои се складирани во нашиот потсвесен ум треба да се променат. Треба да се сменат и само тогаш кога ќе ги промениме и кога ќе почнеме да размислуваме на малку поинаков начин од претходно како што сме биле научени, тогаш ќе можеме да се ослободиме на емотивно ниво, ќе можеме да се чувствуваме олеснато, подобро, ќе почнеме да гледаме одредени можности во светот за нас, ќе станеме свесни за многу поголеми потенцијали и таленти кои што лежат во нас. И исто така, со текот на времето, како што работиме на нашиот потсвесен ум, исто така почнуваме да се отвараме кон еден потполно нов свет на можности и постепено ја враќаме нашата енергија во нас и ја чувствуваме таа моќ која што сите ја имаме. Моќ да го промениме нашиот живот, моќ да го унапредиме нашиот живот, моќ да самите придонесеме кон нашата среќа и самите да креираме, да создаваме и да сватиме дека имаме неограничени потенцијали за креација и за многу други нешта кои што нашата душа сака да ги оствари преку нас во овој живот.